Националната стратегија за вакцинација можно е да претрпи измени. Тоа ќе зависи од бројката и производителот на вакцини кои се очекува да пристигнат наредниот период. Според најавите преку COVAX механизмот, до крајот на месецот треба да се достават дел од 100.000 вакцини на AstraZeneca, додека за вакцините на производителот Sinopharm од Кина датум нема. Во меѓувреме неколку држави во Европа и светот го стопираа процесот на вакцинација со AstraZeneca, а тие не се препорачуваат и за лицата кои имаат над 65 години. Возрастните граѓани над 70 години и со хронични болести се токму во првата фаза од вакцинацијата според националната стратегија. Националната стратегија за ковид вакцинација постојано ќе се ажурира и ќе се обликува според препораките специфични за вакцините. И затоа стратегијата не треба да се смета за конечна. Некои специфични податоци за имунолошкиот одговор кај различни возрастни групи, бремени жени и лица со одредени здравствени состојби, во моментот се уште остануваат непознати. Ова го отежнува дефинирањето на точните целни групи и следствено прецизните стратегии за вакцинација. Затоа обезбедувањето јасни упатства во некои делови е попречено и треба да се очекуваат идни промени и верзии на националната стратегија. Кога точно ќе бидат испорачани вакцините преку COVAX механизмот нема прецизен датум ниту од Министерството за здравство, ниту од делегацијата на Европската унија. Не е можно да се изврши препорака во исто време за сите земји во светот. Како што веќе објави Гави, првите 103.200 дози треба да бидат испорачани во земјата до јуни 2021 година, од кои 35-40% достапни во март. Треба да се контактира со Гави за специфични информации за испораките. Од Алијансата за вакцини Гави за МИА соопштија дека владите се информирани за датумите кога ќе биде доставена првата тура вакцини, а роковите наскоро би требало да бидат јавно соопштени. Според официјалните податоци на Министерството за здравство, до сега се вакцинирани 4782 здравствени работници, а над 137.000 граѓани се пријавиле за вакцинација преку веб страницата или преку матичен лекар.